sub plăcea, să știi că se udeja. Blaženi se, milostivi te, să știi că se pomilu. Продолжуваме со озвучување на оваа книга Ерини по македонецот, бела книга за борбата на македонизмот. Издадена 2008 година, финансирана од Министерството за култура на Република Македонија тогаш. 2008 година, после која воопшто немам добиено 14 години книга. Знаете, и затоа ја озвучувам со држината, за да ја разберете суштината. Утре некој кога ќе зборува за скрб и утеха, ако сака Господ да разбере што се случувало. Светата театарска дружина. По гордиот кремен на 1050 метри надморска височина не дочека дувањето на Хомеровиот боре и брзо крил. И изземнавме. Сонцето заоѓаше зад пирин, во трошното одајче баботеше кјумбето, страшко грееше ракија на него. Се готвевме за представата. Отидов да ја видам сцената со режисерот Владо Денчов. Внатре дуваше истиот ветер. Веројатно никој немаше влезено со години. Пред сцената имаше струк за дрва. И таму на сцената запалија ќумбе. Дали имате играно во столарска работилница? Ги прашувам Зорица и Филарета. Ердо ме гледа молчешку, Игор директорот се смее, Едмонд со своите сомнежи, а Страшко си вареше ракија. И бидна представата олесни разреши прости, додека игравме се качуваше еден чичко на сцената и после секоја сцена на актерите им даруваше цвеќе. На крајот народот посака да го благословат светите браќа, светите Кирил и Методија, кои ги играа во представата Страшко и Владо. Излегува напред, го благословија народот и тргна деноносијата. Спиште зурлата, та паните заредија, народот прифати, македонците беа во оро, актерите уште во своите костими и публиката, македонците од село Кремен во Република Бугарија, Пиринска Македонија. Девојчињата добија дарови, како што е македонскиот ред. И долго, долго во ноќта, откако сопре да дува тој боре и брзо крил, Хомеровиот ветер, се гласеше песната на дружбата на олесни разреши прости со публиката, со напатениот македонски народ. Знам дека таа вечер се разбудија да марите, да тнежите на војдановата обновена театарска света дружина. Да марите на скрбизмот и македонизмот. 112 страна. Како се ништат македонските траги? Во салата во театарот во Сандански, кај македонците во Пиринско, беседа на македонски јазик за старомакедонските театри одржа Ангелина Маркус. Имаше стотина луѓе публика. Предходниот ден бевме на гробот на баба Ванге на Папаш Чаир, каде убија Јане Сандански, во рожденскиот манастир, каде се наоѓа неговиот гроб, на археолошкиот локалитет во градот, Сандански Свети Врачи, бил древно македонско лечилиште. Со Ангелина Маркус проноѓаме стари македонски траги, надпис «Благодарност на македонецот» од антиката спремен да се однесе во Софија, храм на тиха Божица на среќата, мојата именителка и друго. Гласот на Ангелина пренесува духовни македонски пораки. Долу седнал Васил Стоичев со светли и топли очи, го живее повторно македонскиот сон. Одеше со нас како хетерои на македонската царска династија, кроток, силен и благороден, како што му доликува на македонецот. Минаа 7 месеци и ми се јавува Васил со растреперен глас. Тихо, го паметиш ли местото во Сандански, археолошкиот локалитет во центарот на градот? Потврдив, преку него градат хотел, ми вели. Молчи ме преку телефонот. Што да му кажам? Знам дека не можам да го утешам. Ете како се ништат македонските траги.
тоа е судбината. Треба да се издржи, да се побара сила од Исус и да се врви напред. 114. Видете, последниве години, 7 години не ми даваше предходната власт премиера и сега 7-14 години денар не даваа на театарот за премиера. Секој може да режира во Македонија, само скрб и утеха не може. Бидејќи ние сме Македонија, ние за Македонија работиме. Целата суштина е во тоа. 114-та страна за Пиринскиот грев. Во селото Мосомиште играв на повтор пат кај македонците во Пиринско. Овој пат, за разлика од лани, имаше некоја грда сила која се обидуваше да ја спречи театарската слава. Но некако преживеавме. Тоа беше нашата четврта представа на Олесни, разреши, прости во Пиринско. Во салата беа пуштени децата. Државната безбедност будно демнеше кој е дојден на представата. Вревеа цело време децата од Мосомиште. Се рвавме со нив и со прашината на сцената. За време на играта ми паднаа театарските долари во публиката. Се разлетаа преку нивните глави. Децата спиште од радост, собираа од доларите. Искате ли пари? Ги прашав со бугарски акцент. Се смееа. По представата се качија на сцена и ме посипаа со цвекиња. Потоа ни кажаа дека сцената е отворена сега и последен пат кога бевме во април лани со Зајдисонце и за тоа дека донелем деца заради државните служби во Република Бугарија. Во локалниот вестник се појави текст кој не обвинуваше за сето тоа. Не обвинуваше, нели? Зошто сме ние македонци? Па Исус не создал, а вие прашајте се на која страна. Меѓу другото, дека сум ги прашал децата за време на представата, дали сте македонци? Не се сеќавам во сетата бркотница и врева дека сум рекол такво нешто на сцената. Но во тоа не гледам никаков греф. Единствениот греф е што на тие луѓе, таму, во таа земја, Пиринска Македонија, не им се дозволува да бидат она што се македонци, најстариот народ во Европа, запишан во Светото Писмо, Божиот катастер, кој не се брише и залудни се обидите на сите тие сатански трнови кои ја ништат македонската култура. Така само живеете во проклетство без Исусовата љубов. 115. Смејање и плачење. Така сакал Господ во исто време, додека скрб и утеха беше кај македонците во Пиринско, во Софија да гостува маната од Скопје. И се случија гостувањата. Едното како што прилега, не бари меѓу македонските и бугарските односи тече мед и млеко, другото строго контролирано со обид да се изјалови да не успее. Но не успеа тие. На крајот началникот на безбедноста на Пиринско ги изгуби своите нерви и не сопре на границата. Ми го царинуваа текстот Олесни, разреши, прости. Ги распитуваа нашиот директор Игор Стојановски, новинарката на Македонско сонце Жаклина Митевска и нашиот пишувач новинар на вечер Блаже Миневски. Потоа се крена голема бура по македонските медиуми откако се вративме. За маната не пишуваше толку или пишуваше многу помалку. Но на огласната табла на театарот Центар, тие ги залепиле своите исечоци од вестниците за нивниот успех на гостувањето во Софија. Таму каде што обично ги лепат плакатите. Минував случајно таму и ги забележав исечоците од вестниците на панонот. На паното. Што да правам, освен да се смеам од срце. И има уште да се пишува за тоа. 116-та страна. Новинарите и македонецот. После петата представа кај македонците во Пиринско, едно младо момче од локалниот вестник во Гоце Делчев ми побара изјава. Му кажав што имам да кажам во рамките на пристојноста. Објавија текст во хроника, не напаѓаа, предлагаа да не уапсат и слично. Мојот одговор на сето тоа не беше печатен во локалниот вестник. Интересно, истите прашања кои ми ги постави новинарот мене му ги срочил на нашиот директор Игор Стојановски, началникот на Државна безбедност за Пиринско, на граничниот премин кога не распитуваа 5-6 часа. Веројатно тоа е прв обид да се царини драмски текст, како што беше случајот со Олесни, разреши, прости, на скрби утеха. И јас сум македонец, му рече распитувачот на директорот, на граникот меѓу Република Македонија и Пиринска Македонија.
јас би му возвратил нека ти е со среќа. Убав тој на мајка Македонија, македонец, а така се однесуваш кон своите. 118 страна. Продолжуваме кон светлината. Прославата за 101 година на театарот Скрби утеха мина тивко. Игравме представа, беседа кажа стариот Илија Милчин. Може би тоа беше неговиот последен настап на сцената. Беше 21 ноември 2001-та. Ја игравме Олесни разреши прости во салонот 1919. Професорот Милчин рече дека ќе ја одржи беседата и ќе си замине. Само за вас доаѓам, ни рече, но сепак остана до крај, ја изгледа представата, не завешта после тоа да ја продолжиме македонската борба. Може би тоа беше последната театарска представа која ја гледаше македонскиот театарски бард. За сето тоа во дневниот печат излезе вест само во весникот Нова Македонија. Текстот беше поместен до разговорот со внукот на Војдан Поп Ѓоргиев Чернодрински. Јас светот го разбирам тоа како режија на голиот живот. Јас го разбирам тоа како режија на голиот живот. Боже, со Тебе по мајката сцена продолжуваме кон светлината. Во таа представа ја растуравме македонската клетва за самоуништување. Во името на Господ Исус Христос ја раскинуваме македонската клетва за самоуништување во името на Господ Исус Христос. 119 страна за слободата и понеа. Театарот е духовен, ако не сте знаеле. Текстовите што се играа во Скрби утеха беа слезени по дух. Последната вечер во Мосомиште и Леска беше голема деноносија. После представата се собравме во една голема сала со македонците од Пиринско. Се пееа македонски песни, се играше орото. Ме замолија пак да го кажам монологот на Александар македонскиот Зајдисонце. Се веселевме до утрините. Највесел беше Страшко Милошевски на сред село се распојасал, пуштил македонски песни и другарува со Диониса. Речи си не спиевме. Потоа на граникот меѓу пиринците и вардарците, меѓу Р Бугарија и Р Македонија не сопреа и не држеа 5-6 часа. Текстот од Олесни разреши прости ни го побараа за царинење. Милицајецот Нигор Стојановски му рече, па и јас сум македонец, покажувајќи на Егејското море. Во Македонија, па другар, бе, на помош Исусе, селата суштина, па зошто ако си македонец, што ти пречат македонците? Во Македонија се крена голема прашина околу тоа, дека македонските актери биле третирани како шверцери и криминалци. Испративме писмо во МНР во нашата земја и до амбасадорот Љубиша Г. Од амбасадата во Софија се јавија по телефон и разговараа нешто со Игор во рамките на умереното. И така, писмото во кое го објасниме случајот сме го испратиле до МНР на 12 април 2001. Одговорот стигна на 14.5.2001 дека ете тие ќе го преиспитаат случајот и ќе превземат соодветни активности. Министер беше Слободан Ч. И уште нешто, името на нашата институција ја напишале Скроб и Утеха. На писмото нема меморандум и отчукано на машина и така. Она со шекерот да го разберам како шега, метафора или закана. Можам да раскажам уште многу случаи со МНР, но ќе оставам за понатаму кога ќе биде слободна мојата и вашата татковина. Зошто театарот Скрби утеха не добива театарска премиера? Која забранува македонската култура? 124 сцена, а страна, о сцено. На 12 јули 2002 првата театарска ног била во Старскиот дом во Злокуќани, со деноносији. Грмеше, истураше таму некаде пред нас и зад нас, но не и врз нас. Чудна енергија. Како да не беше кутнала некоја дива сила од археолошиот локалитет од спротива, од античкиот македонски театар во Скупи. На 13 јули игравме во Осоговскиот манастир на местото каде се прегрнуваат Свети Јоаким и Света Богородица. Беше Павлов ден и Петров ден. И за прв пат се случи театарска представа на тоа свето место. Потоа отидовме да играме во Маврово во хотелот Мавротел. Немаше публика за фалба. Четвртиот театарски обид на деноноси бил на 22 јули во античкиот македонски театар во Охрид. Ете тоа е патот на представата, која ако созрее ќе ги допре
духовните скриени коти на светоста македонска. Ако се има верба и посвета, тиха со нас Аполоновата сила небесна осцено, а денес велам Исусе на помаш. 126-та страна, каде сте неверници? И така темата од представата за Едисонце, на која не и беше дозволено да гостува во врбјани Ксено Неро Леринско, преку филмот «Бакни го сонцето» се појави во Солун. Филмот го примија во официјална конкуренција за награди на Солунскиот фестивал. Одеше на 1. октомври околу 19 часот во салата Аргатико работнички центар, во строгиот центар на македонската престолнина 2002-та. Бевме Игор, Владо и јас. Има што да се раскажува. Молк во салата или обидот да не го пуштат филмот и средбата со македонците од Солун. Епа неверници, ете како македонска тема помина во Тесалоника. Секогаш има прв пат. Има некој кој оди напред и кастри со сорт, кој продрумува, нека остане запишано дека тоа беше продукцијата Дион при Скрби утеха, денес Свети Дух. Да, филмот завршува со налетот на македонската фаланга и будењето на Едмон Сотир и неговите зборови. Еден ден Македонија повторно ќе биде едно, така завршува. Три пати се повторува думата. Потоа удира печатот Божји. Амин. Каде сте неверници? Морам да признаам дека ми се намовнуваше кожата од таа македонска енергија. Со Божја помош таму, по срцето на Солуна града. Слава ти, Господи Исусе Христе, што не чуваше здрави, што не сочува од сите напади, навреди, клетви, погроми. 131. страна, преку оградата и жицата. Во село Требишта во Голобрдо, кај македонците во Албанија пред селската гимназија, игравме со представата Деноносии. Гимназијата е заклучил директорот од страф и луѓето останаа простум без толчиња да ја гледаат представата. Залогјаше сонцето преку тополите, кога тргна древниот македонски хор. Во очите на македонците се таја солзи и некаква потисната болка. Беше тоа за прв пат театар по скутот на планината. За заборавените, за отделените, за поделените, за обесправените, како што би рекол Джулијан Бек. Едмон Сотир, Маријан Коцев, Ангелина Тренчева, Илјана Бендовска, Владе Денчов, Благој Ивановски на светлото, Игор Стојановски, како човек кој пушта музика и е директор на КЦ Скрби Утеха. Со нас беше и екипата на МРТВ. Се сними филм за македонците во Голобрдо, Браќата македонци, Оливер Симоновски, Тонес, Гоце Симоновски, Камера и возачот Јовица. Представата тргна на Зајдисонци и заврши со првиот мрак, кога не допира прстите на ноќта. Потоа со свеки и вино екнуваа песните после театарските битки. Песните на македонците. Тогаш за прв пат Маријан Коцев, како Филип Тори, ја создаде сценската допирна точка со публиката. На еден гледач му го предаде мечот на македонскиот цар со зборовите «Атакот ќе го започнеш ти, допир на театарот и самиот живот». Се собра цело село пред заклучената гимназија да се сретнат, да се опулат со театарот. И Камен меѓу две ниви. Име на филмот снимен како копродукција меѓу МРТВ и Дион на Скрби утеха. Беа тоа доносители на денот и светлината и виделото Божјо со деноноси на Ѓурѓовден кај нашите браќа преку оградата, преку жицата македонска. 133-та страна, Мајаковски, генерација на Сталин. Во Голобрдо кај македонците во Албанија сме гостувале на Ѓурѓовден во Косар 2002. Знам дека не држаја на граница повеќе од пристојното. Знам дека патот беше полн со ендеци, клисури, карпи, карпи од кои блика вода која се слева на кај Дебар. Знам дека закаснивме на централната прослава, дека пукна картерот на комбето на МРТВ, дека не дочека истрели со пушки, пиштоли и калашникови. Организаторите на лажната прослава, бугарските и албанските служби. Дека игравме представа во Требиште пред заклучената гимназија, дека луѓето стоја простум без толчиње на истата. Дека, о Господе, пеевме
пиевме древно македонско вино, пеевме од пеаните, дека луѓето бараат да се отвори преминот на кај Дебар, кој постоел во едно македонско време. Од сето тоа е снимен филм во копродукција на Дион со МРТВ со наслов «Камен меѓу две ниви», кој за жал се уште не е титлован на англиски, за да биде пуштен на меѓународни фестивали. И тој понатаму беше титлован и е пуштен. Има многу нелогичности во нашите македонски борби, кој е за, а кој е спроти тебе со зломислата бедна. Да, и преминот се уште не е отворен за македонците од Требиште кон Дебар. Местото каде во селце е роден Војдан поп Ѓоргиев Чернотрински, се гледаше од селото. Таму на спротивната страна на ридот преку жицата на границата. Убав збор, човекови права. Само не важи за сите подеднакво. Например, за македонците важи помалку, отколку за албанците. Упатства за лудење. Наслов на божемната драма од Мајаковски. Инаку генерација на еден голем, мал диктатор, човекојадец скрбен, Сталин. 134. Страна летот над Голобрдо. Децата на Требиште со широки отворени очи ја пулат представата деноносији. За прв пат гледаат театар. Ликови се Филип II, Александар Македонски Олимпија, Барсина, Орфеј, свети сцени од древна Македонија. Солзи во очите на постарите, потисната болка и скрб. Се отворија дамарите, крикнува Ангелина Тренчева како Олимпијада. Маријан Коцев му го подава мечот на едно од децата. Орфеј со Едмон Сотир тажи просветлува. Владе Денчов ја зарива за рисата во планинската земја. Лилјана Пендовска како Барсина го гали махерот, мечот на царот. А јас како Александар летам со Голобрдо. Сето тоа фала ти, о Господ, имаме и филмски запис «Камен меѓу две ниви», со излечените театарски рани, од како ќе го погледнам снимениот материјал, станувам свесен дека таму на таа бета ТВ лента е снимена сета состојба на македонската поделба. Солзи и скрб, потисната тага, очите на децата во Голобрдо во Требиште, од кое се гледа селото Селце на Дебар, на македонската страна на планината каде е роден нашиот театарски војник, водач Војдан Чернодрински. Зафаќаат зурлите и тапаните. Летај, Голобрдо, летај со сила и страст. 135. Страна, слобода во македонската уметност. Во Советот за радиодифузија конкуриравме два пати. Не одбија кротко. Вториот пат бевме влезени во полуфинале. Ни се јави нашиот собеседник Коле и ни вели «Чутете, имате проект», така рече. Чутете, чути мене. Мина една недела и сега повторно ни се јавува Коле. Немате проект, така порече сега. Што би се рекло, пупу не важи. Сите гласале против нас, дури и они од ВМРО гласаа против вас. Спаси ме, Боже мој, Господи, од моите, од нашите. И така објавив, реагира во Весник, ми одговори текст непотпишан со лично име, демек не биле проектите соодветни како што треба, како влакното во јајцето, гредата во своето око. Главниот од советот ни испратил ветување дека никогаш нема да сме добиеле пари од нив. Да не си Господ бе пиле. Потоа го сменија другите, тоа уште еден данок на слободата на македонската уметност. И видете, тие се тие моменти на закан, на потиснување, на цензори, а ние теравме напред. Фала ти Господ Исусе Христе што не водеше. 138. Страна, Леби игри. Премиерата на Леби игри била на 21.6.2003. Во Свети Јоаким Осоговски. Во преградката помеѓу Свети Јоаким и Света Богородица на Крива Паланка. Тоа беше втората наша премиера на тоа свето место по деденоси на 13.7.2002. Уште една жестока македонска тема, средба на театарот и црквата. Актерска тајфа која проклокотува. Потоа игравме во Маврово пред главната жичара. Знам дека ечеше, имаше некакво придушено ехо и дека беше присутен Нестор Огинар од Њујорк, кој се појавува како лик во драмата со сопругата Милица. Тоа беше средба на театарот и самиот живот. Три состојби: црква, театар, живот. Место за средба со духовното и светото,
место за соочување со себе си, со својот идентитет. И Нестор Огинар и неговата желба да не однесе во Нью Йорк, да не покаже на американската публика. Но за тоа, потоа, желби. 139-та страна, Детроит, Таго, љубов моја. Поканата стигна како ненадејан ветер. Не кани црковната општина Стерлинг Хејтс од Детроит со црквата родение на Пресвета Богородица да гостуваме за Илинден 2003-та. Поканата е подпишена од тримина со печат, еден од нив беше Слободан Наумовски Цоци. Со него бевме во контакт додека траеше битката, борбата, војната со амбасадата на САД за визи. Се работеше за театарска представа и неколку документарни играни филма, сепак, Цоци ни вели, одете кај Батлера, Лоренс Батлер, амбасадор на САД во ГРБ Македонија, да ви даде визи, така ни вели по телефон од Американа. И ние одевме, се скрбевме, му пишувавме писма, телефонски, по електронска пошта. Не дава, бре, човекот, Батлеров не дава. Батлера нема срце за тоа. Министерот ни даде писма со подршка, но рече дека нема пари. Беше присутен и Нестор Огинар, влезе во амбасадата, се искара со нив. Тука се појавува една жена, Јулија Ротербориз, конзул на САД. И не изе и се јавувавме со сите средства. Сепак, велни и упреку, Исус ке суди на сите. Не дадоа визи ниту за тројцата да присуствуваме символично. Ни бараа некаков документ за настап во САД, но не пуштија никако гледачи. Со временска дистанца дознаме дека притисок за да не одиме во САД имало и од нашите. Убај тие. Разговорот кој уметниците на скрби утеха го водеа во амбасадата е поместен во драмата Упатства за лудење. Смеја играле премиерно во Свети Јоаким Ослобовски на 3.7.2004. Колку да се знае. И мина приказната за демократската Америка, која се плаши од македонската култура. Парите кои ги дадовме за визи и телефони околу 2000 долари до денес не ги покриле оние кои не поканија од САД. Македонците од Стерлинг Хејтс во Детроит. Се работи за љубов и за скрб, за Батлерот и бесмртниот македонски дух, за страф од македонската автентична култура, за подчинетоста на македонците во САД и нивната неслобода. Господе Исусе Христе, со Тебе продолжуваме понатаму. Амин. Блажени се бедните во дух, зашто нивно е царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто ти ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите во срце, зашто тие ќе го видат.